Уште еден поранешен шеф на тајната полиција, Помијалков, заврши за дрешетки. Станува збор за Владимир Атанасовски, којат вчера е во 30-дневен притвор во Шутка. За јавноста непознат, но од позадина действувал како носител на значени одлуки и ингеренции. За делчевчанецот Атанасовски е познато дека првото работно место го добил во 2008 година во тогашната управа за спречување перење пари на 26 години по завршувањето на економскиот факултет во Скопје. Во 2010 година е назначен за директор во управата за финансиско разузнавање. 6 години подоцна седнува во друга директорска фотелја како шеф на тајната полиција, во која ќе остане една година. Функцијата ја презал од Лјупче Андоновски. Тогашната власт препознала квалитет во Атанасовски како финансиски разузнавач, па го предлага за директор на УБК. И додека јавноста го подзаборави третиот шеф на тајната полиција, рочиштата за крвавиот четврток повторно го ставија под лупа. Обвинителството отвори нова истрага. Атанасовски се сомничи за здружување заради непријателска дејност. Ова следи посведочењата на браќата Стефан и Михаил Младеновски за Харија Симовски, кои го посочија токму Атанасовски дека како директор на УБК го исценирал крвавиот четврток. Обвинителката Вилма Рускоска по синокешниот распит побара притвор за Атанасовски поради опасност од бегство. Сигурно има стекнато доста пријатели по слични такви служби како во регионот, така и по широко. Дека е запретена минимална казна затвор од 4 години и според обвинителството, тоа е доволен основ дека истиот може да се даде во бегство. Адвокатот на Атанасовски пак не им верува на браќата Младеновски. Обвинителството не може да се подпира само на нивен исказ, вели тој. Обвинителството треба да понуди конкретни докази, конкретни факти, врз основа на кои околности они го докажуваат намерата за бегство или за да се повтори делот. За Атанасовски, јавноста се сеќава кога не го пушташе СЈО да ги земе броевите со судски налог од УБК. Атанасовски е втор шеф на тајната полиција Помијалков, кој е под истрага. Ова ги отвара дилемите. Какви кадровски решенија се нудат за едно од најпрестижните полициски функции? Ова е голем срам за институцијата Управа за безбедност и контраразузнавање. Не од аспект на денешниот начин и на раководење и на практицирање. Ова е срам кој што таа управа ни го нанесе нам во овие 10 години на владење на ВМРО-ДПМНЕ. Атанасовски и Мјалков добија 30-дневен притвор во затворот Шутка. Денеска кривичниот совет ја одби жалбата на Мјалков за случајот Империја, кога во саботата му беше одреден притвор и за овој случај.